Почитувани граѓани, почитувани гости од Европскиот парламент, министри од пријателски земји, денес овде присутни, председатели на сестрински партии, пратеници од пријателски земји, од сестрински партии, почитувам председателе Црвенковски, почитувани коалициони партнери, борци за слободна и демократска Македонија, драги делегати, присутни на Конгресот на Социјалдемократскиот сојуз. Живот во Македонија за сите. Од денес ова е наша заедничка света обврска, исправена пред секој од нас. Граѓаните на Македонија се на прагот да ја добијат новата реформска влада, својата влада, по речиси 11 години наметнат режим. Од денес пред нас се отвора широко поле на можности за обнова на општеството, но и на нашите животи. Да осигураме стабилност и безбедност за денешните генерации, мирен живот за нашите родители, сигурна иднина за нашите деца. Поминавме долг пат заедно, рамо до рамо по улиците, низ вистината за Македонија, со граѓаните за Македонија, во кампот на слободата, со шарената револуција, трпеливо и мудро низ политичките процеси, верувајќи во слобода, вистина, правда, еднаквост, напредок. Секој од нас кој беше дел од сето ова се откажа од својата удобност и комотност, а некој и од сопствената екзистенција. На некој им беше загрозен и животот. Не мислевме само на себе, мислевме на сите нас. И еве таа можност пред нас да изградиме едно и единствено, заедничко, подобро општество за сите во нашата земја, во нашата Република Македонија. Не мора да бидеме реални за да успееме целосно. Ова не е крај на битката за животот што го избравме. Почитувани граѓани и сопартици, ова е нашиот почеток. Денес од овде нов почеток за нашата Македонија. Знам дека надежта е одново разбудена. Зад нас го оставаме минатото, уништените општествени, материјални и морални вредности. Пред нас се можностите за реформа, обнова, пружена шанса за секој. Да се фокусираме на тоа што ќе овозможи нови и добро платени работни места за граѓаните. Тоа ќе ги зајакне семејствата. Тоа ќе ја зголеми потрошувачката. Тоа ќе поттикне развој на предпријатијата. Тоа ќе овозможи економски раст во државата. И така ќе предонесеме секој да се чувствува спокојно и сигурно, тука, во Македонија. Луѓето се мирни само кога живеат во општество кое што се темели на честност, со рамноправни шанси за успех за сите. За да го постигнеме тоа, мораме да се фокусираме на она што не зближува, не на она што не разделува. Тоа ќе го направиме ако гледаме низ заедничките интереси на граѓаните на Македонија. Верував, а денес знам дека не сум сам во таа верба. Различностите се нашата сила. И со сета сила ќе се борам против поделбите што го ослабна општеството. Ова се вредности за кои што јас се заложувам. И се покажа, тие не се само идеја, се покажа
дека заедно можеме. Иако е ова партиски конгрес, пред да се обратам до вас делегатите и членството, ќе искористам приликата да се обратам до сите граѓани на Република Македонија. Затоа што ја добив поддршката од мнозинството граѓани на Македонија да бидам идниот премиер, а и за време на мојот 4-годишен мандат како председател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, партијата доби огромна поддршка од граѓаните. За прв пат во политичката историја во Македонија и пошироко, граѓаните одлучија на избори да градат партнерство со една партија и повеќе партии, базирано на принципи, одговорност, демократија. Така победивме, заедно. И затоа сме им должни на граѓаните. Затоа во мое и во ваше име денес до граѓаните изразувам длабока и искрена благодарност. Не затоа што ги поддржаа СДСМ и коалицијата, туку затоа што храбро избраа демократски вредности наспроти режим. Од името на Социјалдемократскиот сојуз, благодарност до сите наши граѓани. Почитувани граѓани, одбравте да ни ја доверите одговорноста. Тоа е голема чест за мене и за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. И голема обврска. Сакам да ви ветам, сега и тука, посветено ќе работиме. И со посебна грижа ќе се потрудам да ја оправдаме вашата доверба. Сакам да биде сосема јасно. Нема да дозволиме да се повтори злото што им го направи раководството на ВМРО-ДПМН на граѓаните и на државата. Ние веруваме во општествен прогрес. Веруваме дека тој прогрес е можен. Веруваме во споделена иднина. Веруваме дека секој е важен, дека никој не е поважен од некој друг. Затоа ќе овозможиме еднакви шанси за сите во владата и во општеството. Знам дека има голема радост за промените, како што знам и дека има лутина за претрпените неправди, како што има и оправдана загриженост за иднината, затоа што не е лесно да се стапне на руина, наместо да се надградува столб. Свесен сум дека имаме големи предизвици како држава, како граѓани, како семејства. Свесен сум и за економските тешкотии, за демократскиот ќорсокак, за разрушениот систем на морални вредности на внатрешен план и за изолацијата во која што се наоѓа Република Македонија на надворешен план. Но ете, почитувани граѓани, токму ова е нашата работна задача. Од следната недела почнува нашата нова заедничка иницијатива, нашата нова работна акција. Отвараме општество на можности, можности за сите. Низ солидарно општество ќе им помагаме на најранливите. Низ фер општество ќе им дадеме шанса на квалитетните. Низ правично општество ќе ги заштитиме обесправените. Ќе спроведеме реформи за заштита на работниците и за развој на домашните предпријатија. Ние знаеме дека слободата значи департизација на државниот систем и институциите и подготвени сме да ја реализираме таа обврска. Доста со реваншизам кој не враќа назад. Само неполитизирано општество води кон економски развој. Ќе ги кренеме моралните стандарди во јавниот живот. Ќе работиме на создавање, а не на рушење. Доста ни е од ова второто. Ќе комуницираме со аргументи, не со лажни вести. Внимателно ќе ги слушаме различните идеи и ставови, што вредат да бидат прифатени како подобри. Тоа се западните вредности. Тоа се нашите стратешки определби. Демократија, отвореност, слобода, просперитет, еднакви можности, сосема спротивно од досегашните политики на поделби, раздор, конфликти, што го кочеа просперитетот на државата.
Наши партнери се Европската унија и НАТО. И наша цел е за граѓаните и за државата да ги обезбедиме евроатлантските перспективи. Долг е патот и нема да биде лесно. Но како граѓани на Македонија имаме еден заеднички пат. Овој. И мора повторно да сме заедно. Никој друг нема да ја осигура нашата сегашност и да ја обезбеди иднината наместо нас. И сега сакам да се обратам до вас, почитувани делегати, членови, симпатизери, подржувачи на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија секогаш бил и останува на браникот на граѓанските и државните интереси. Покажавме дека имаме капацитет да бидеме фактор на обединување. На овој конгрес ќе побарам од вас да бидеме одговорни кон граѓаните, низ отчетна работа. СДСМ денес значи пред се одговорност. Ја добивме довербата од граѓаните, историски е предизвикот. За да знаеме како живеат луѓето, треба да сме меѓу нив. Вистинскиот живот е по малата, парковите, на пазарите, во маркетите, во кафулињата, на нивите, во болниците, во училиштата, на шалтерите, во институциите. Таму сме и таму мора да останеме. Граѓаните се тие кои одлучуваат. Ние работиме за нив. Тоа е демократија. И повеќе демократија во нашата партија значи уште посилна демократија во Македонија. Колку ќе сработиме, зависи пред се од нас. Нашата вистинска работа почнува сега. Овде, во оваа сала, ја барам вашата потврда. Секој пред да излезе од оваа сала, да расчисти во себе и да си вети дека ќе работи исклучиво во интерес на граѓаните и за граѓаните. Ви ја доверувам таа одговорност на секој од вас како своја и знајте дека сум до вас. Испраќам порака на обнова, надеж и доверба. Постојано верував пријатели, дека можеме да создадеме општество на среќни и весели луѓе. И денес тоа не е само мој сон или сон на поединци, како во песната Imagine од Џон Ленон, добро позната на сите. Тоа денеска е нашиот заеднички сон, што со нашата заедничка волја го претворивме во реалност. Почитувани делегати, почитувани подржувачи на СДСМ, на овој конгрес стојам достоинствено пред вас и со чист образ ја барам вашата доверба. Благодарам. Ја барам вашата доверба денеска за со многу мудрост, храброст и решителност продолжиме по целта за која што се залагавме. Секако заедно струшивме режим со пенкало и со глас. Знам дека можеме уште. За сите граѓани, за Република Македонија, за секој од нас. Верувам дека нашата совест во овие важни моменти за партијата и пред се за државата и за граѓаните е на високо ниво. Сепак, пред да поминеме на работниот дел, имаме многу работа. Не чека и избор на председател, на заменик председател, на членови на Централниот одбор, на надзорниот одбор. Сакам да укажам. Влогот е превисок. Да не дозволиме да не поведат ниски политички страсти или нефер ривалства, без разлика дали меѓу себе или кон нашите политички противници. И нема простор ниту за сомнеш, ниту за замор.
Ни треба оптимизам, смиреност, посветеност и одлучност. Ако заедно продолжиме да ја сакаме Македонија, со тоа што ќе покажеме почит едни кон други, кон нашите подржувачи, кон различните од нас, кон сите граѓани. Ајде да не заборавиме, еве токму од овој конгрес, како одговор на владеачка партија, која што ќе ја предводи новата реформска влада, се обврзуваме живот во Македонија за сите!